Синдикатот на РУПОС, иако е социјален партнер, не беше поканет да учествува во подготовките на овие закони. Моравме сами да се избориме за учество, но и потоа бевме игнорирани, нашите забелешки не беа прифаќени и не дадовме позитивна оценка и ги напуштивме преговорите. Но не се откажавме. Од моментот на донесување и почнување на примената на овие закони, особено на законот за административни службеници, одржавме состаноци со министрите, доставувавме предлози, мислења, сугестии и укажувавме со кои се од тие одредби кои се штетни на работниците. Но на место разбирање, од оваа страна, бевме одванувани дека штитиме неработници. Министерке, еве и денеска сме тука. Ќе дојдете ли малку време и да објасните зошто 5% од вкупниот број на вработени во јавниот сектор мораат да бидат казнети? Зошто со една оценка 1 се купи работното место? Зошто можноста за напредување во кариерата е скоро непостоечка? Зошто нема мотивирачки одредби во законите? Зошто се укина степенот на кариера? И зошто не се цени трудот на работниците? Колеги, сега сакам вас да ве прашам. Дали вие прифаќате да го изгубите, работното место со една оценка 1? Казнувани со 30% од вашата плата за период од 6 месеци. Дали прифаќате да бидете казнувани без водење на никаква дисциплинска поставка? Министрке, мислам дека и вие знаете дека и многу голем дел од министрите во оваа влада, директорите на државните институции и раководителите на сектори не ги прифаќаат овие одредби. И тие луѓе не сакаат да бидат казнувачи на своите вработени. За крај, сакам да ве прашам, министерке, дали после овој денешен протест ќе останете на вашиот став дека не отстапувате ни милиметар од тоа што е наведено во законите? Или конечно ќе ги послушате вработените и ќе ги промените лошите законски одредби? Благодарам, колеги. Почитувани учесници, почитувани синдикалци, се радувам што покрај членовите на синдикатот на УПОС не има од другите синдикати. Ви благодарам за поддршката и сметете дека и вие секогаш ќе имате нашата поддршка. Ова е една пресвртница во синдикалното организирање во Македонија. Конечно, синдикатите треба да се разбудат и да работат во интерес на своите членови, а не во интерес на работодавачите. Сите овие колеги кои ни дадоа поддршка, заедно со нашиот синдикат, можам да ги наречам нова синдикална пролет во синдикалното движење. И верувајте, се поддржуваме и ќе истраеме и ќе го браниме синдикал и синдикализмот во Македонија. Овдека бевме на 1 мај, на денот на трудот, по истиот повод, да ги подсетиме господата од владата, министрите, дека постоиме, дека не се согласуваме со таквите закони, дека се тие против нас закони, дека сакат да не казнуваат. Не можеме да прифатиме, колеги, такви закони. Тие тоа не можат да го разберат. Затоа да ги пробудиме со еден поздрав, да ме слушаат. Ако и овој пат не ме слуша,
следниот пат ќе дојдеме сите синдикати од јавниот сектор. Овој пат, како што кажа на почетокот, иницијатори беа колегите од правосудството, затоа што нивниот закон е тотално деградирачки како и останатите. Но ево колегите од правосудството имаат големо искуство со шлековите. И затоа си го поставувам прашањето и го прашувам министерот за правда, а и сите пред него. Дали знаат дека најмногу штрајкови во Македонија во јавниот сектор има во правосудството? Дали знаат дека најдолгиот штрајк во Македонија од 80 дена е организиран во правосудството? Зошто оставаат се со штрајкови да решаваат? Зашто ги лажат работените во правосудството дека вие штрајкувате, ништо нема да добиете? Не е точно таа проблема. Само ќе да подсетам и тие што ги пушат овие мавоти да им биде јасно. Во 1997 година правосудството штрајкуваше и добивме зголемување на платите од 25%. 2002 година целиот јавен сектор штрајкуваше и добивме повторно зголемување 20%. Значи, ова се аргументи. Во 2007 година 2-3 пати имавме штрајкови во правосудството по 3 дена. Добивме водрено зголемување од 20% надвор во нашето, тогаш влада го даде 10%, па 10% и на другите 10% заборави до ден денеска не ги исплати. Минатиот труд се боревме со штрајкови, една од барањата беше точно на тој штрајк кој траеше 80 дена. Не сакаат да разговараат, не игнорираат. Тоа право го добивме пред Уставниот суд и денеска цела администрација, благодарение на тие наши активности, неефективно, но вистински го добиваат минатиот труд во платата. Предлозот и изградата, која се предложи на бруто плата, исто така за цела администрација се збореме да влезе во платата. Значи, никој не може да негира дека ако не се бориме, ништо не постигнеме. Колеги, јас нити можам да ви ретам дека платите ќе ги зовнем. Ја немам таа функција. Нити можам да ветувам нереални работи. Но едно можам да ви ретам дека овој закон за административни служенци, за судски служенци, за инспекторати, за казнено поправни, за јавни предпријатија, се што е јавна администрација, ќе падне еден ден како кула од карти затоа што се не применели. И главата знаат дека овие закони лечни, ама не сакат да си го пристат поразот. Затоа го повлекува членот за полагање на јазик, па се нешто друго спремат, па само нешто да перуваат, не знаат како да си ја пристат вината. Дали ќе биде добре, како кажа, на барање на синдикатите, легуваме во преговори и заеднички ќе донесем добар закон. Дали е толку страшно, Господа Владата? Ке ми се собили писаните? Зошто не игнорирате? Друго, покрај законите, на овој штрајк, главно барање и предизвикано од нивната ароганција, зголемување на платите, односно исплата на 5% кои стално ги летуват. Зошто не ги исплатите? Друго, односно трето барање на овој штрајк и на овој протест, зголемување на платите во јавната администрација. Зошто? Затоа што за се имате пари, а за вашите работници немате. Вие за какви данија направите? Со 5% само една врата ќе ги палешите. На крајот, последното барање, промена на работното време. Па ви се молам, ништо не бара ни пари, ништо, само доброволје. Нема доброволје. Дали некој од овдека е против да се промени работното време, односно се врати од сега? Никој не. Сите не прашуваат, ево 4 години ја водиме таа активност. Постигнахме договор на социјално-економскиот совет. Сите во државата се согласија, дојде за предлог законот пред владата и штама. Тераат и да со кого, со народот. Мислам дека владата, која е демохристијанска
и која води сметка и треба да води сметка за семените традиции, веднаш треба да го врати на потекот време. Да ни го врати семениот учен, да ни го врати семејството, да можеме да ги воспитуваме децата. Сега поцелуваме се на работа. Овие луѓе не можат да бидат ефикасни на своите работа места, шведен геберик и шведен йогурт. Нивните плаки толку им дозволува. Не би сакал повеќе време колеги да зборувам. И слушав и другите барања по законите да не се повторуваме. Јас на крајот само ќе кажам, доколку и овој пат не слушна, во понеделник ќе ги доставиме сите барања и до владата од овој процес и шлекот и до двете министерства. Доколку во рок од две недели не добиеме повратен одговор и не седнеме да разговараме, тогаш следуваат следните наши постапки со сите синдикати кои не подржуваат. Уште еднаш, им благодарам што дојдовте. Сакам да ви кажам, и тоа владата го знае, овдека никој не дојде по наредба, овдека никој не дојде по закан, овдека никој не дојде за сендвич, овде дојдовме да си побараме права. Така е! Верувајте во синдикатот, верувајте во себе, верувајте во синдикатите. Јас сум убеден дека ќе успееме. Еден ден ваквите закони ќе паднат. Ако не утре, ако не следен месец, мора да паднат. Зошто? Затоа што се непременливи.